познатата и наградувана режисерка Марија Џиџева била средношколка во Гевгелиската гимназија пред повеќе од три децении. Но спомените од најбезгрижниот период од нејзиниот живот и важноста на гимназиските денови се свежи. И таа ги сподели со сограѓаните на одбележувањето 7 децении од основањето на Гевгелиската гимназија. И многу сум среќна што можам ваква да се заблагодарам од срце на моето училиште и на моите професори, што ми ја постави основата на тоа што јас го сакам, што ме научија, што ми дозволија да сонувам. И ева, гледам дека сум единствена ученичка и сакам се заблагодарам од името на сите ученици, затоа што накратко сакам да кажам дека училиштето во овој град е како срце на целиот град. Средното училиште како основа за изградба на новите академски граѓани, но и градителите на општеството, е исклучително важно да биде поттикнувачка средина каде учениците ќе раснат и ќе ги доживеат најубавите години, вели директорот Делиджаков. Наставниот кадар во Средното општеско училиште Јосиф Јосифовски ја има привилегијата да му се приклучи на современото општество преку многобројни проекти кои што се реализираат во текот на годините. Ќе настојува да се развива концептот за подигнување нови идеи, да се негува здрава и сигурна клима за индивидуален развој, да се пренесе свесноста за запазување на пријатна атмосфера во училиштето, со меѓусебно почитување, поддршка и еднакви права за сите. Притоа ќе се задржат аспектите за современа настава, иновативен пристап во наставниот процес, координација со потребите на пазарот на трудот и примена на обуки и стекнување практични вештини преку разни образовни можности со акцент на инклузивноста, етичноста, хуманоста, еколошката свест, како и слободата на ученикот да може да креира и да действува во согласност со своите можности и афинитети. Во учебната 1945-1946 година во Гевгелија е отворена првата неполна гимназија, а со решение на Советот за просвета, наука и култура при владата на Република Македонија, на 7 јули 1952 година таа прерасна во полна 8-класна гимназија. За 4 месеци со доброволни акции и материјални прилози од ученици, наставници и граѓани, изградена е новата гимназиска зграда во близина на железничката станица. Свеченото предавање во употреба на оваа зграда се случи на 28 септември 1952 година со 3, 5 и 1, 6 клас.